Хера започна од една идеја на многу млади луѓе, ама беа револуционерно расположени и многу амбициозни да помогнат на некои кои секако не ги познава, али знаја дека за нив нема помош и нема информација во нашата држава. Последна летна школа за превенција на HIV инфекција нека 97-98 година стигна првите информации, првите знаења за тоа што е HIV, што треба да биде, што се случува и како завршува. И во тоа време, 99-та, 2000-та, 2001 година, тоа трагично, затоа што беше како лекување на терминална болест од типот на канцер. Значи, се пробаше некоја терапија за која што се знае дека во почетокот не функционира како што треба и со тоа лекувањето имаше прилично лош правец и фатален исход. И заради тоа имаше потреба да се организира некоја услуга која што не постоеше во здравствениот сектор, да се даде психосоцијална поддршка на тие лица кои што практично зема лекови кои што беа далеко од светските норми за лекување на HIV. Првите активности ги самофинансиравме, а УНИЦЕФ ни ја подаде прв рака кој со нив ја планиравме SOS линијата за HIV, која беше прва национална линија од таков тип. Многу беше комплицирано да на невладин сектор му се признае да дава еден тип на здравствена услуга, дури и да е тоа психосоцијална поддршка. Тоа време советолиштето во првите две години функционираше во просториите на ХЕРА. За да подоцна, во интензивните контакти со Министерство за здравство, меѓутоа пред се персоналот од клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби и неколку донори кои што беа заинтересирани да помогнат, успеавме тој еден подрумски простор во клиника, кој што беше буквално подрумски простор, да го трансформираме во пријатно место. Тој простор до денес функционира, зашто посебно сум среќен. Неколку луѓе на мускули учаа и трчаа да спроведат превенцијата за HIV во нашата држава. Одевме по основни училишта, работевме со прводеленци, 300 најразлични креативни начини успевавме да влеземе во основно училиште. Ги учевме наставниците, ги собиравме родителите, за да стигнеме да работиме со младите луѓе до осмо одделение, а понатаму и по старите ученици. И тоа го нарековме пиер едукација. Тоа првата структурна, проверена, систематизирана едукација за HIV во нашата држава, на која сум јас исклучително горда. Активизмот се состоеше во денонокна работа. Но знаете како па работите нешто тоа што вака ве носи амбиција, ве носи сила, ве носи потреба да го смените проклетството на општеството кое сака да го отстрани секој еден кој не е како повеќето. Кога ве носи таа сила, ништо друго не ви е значено, нити сте уморни, нити ви се потребни екстра пари. Па не беше проблем и да се прилично незрело, морам да признам, и импулсивно и ризично, но не беше проблем да се запали кола, да се наполни со кондоми, да се отиде на терминал или таму каде што работат сексуалните работници, да се поделат кондоми и да за длака побегнете од таму живи и здрави, затоа што нечие макро ќе ве побрка мислејќи дека правите нешто друго, а не делите превентивен потрошен материјал. Комбика мора да има многу, посебно кога се работи на трагични теми. За мене хайлайт на таа смеја е нашиот прв простор во кој што функциониравме, во кој што во недостаток на ефективен простор моравме да се реорганизираме, пошто почнавме проект кој што бараше физички простор, па ја дадовме кујната, И ВЦ-то моравме да го трансформираме во пола ВЦ, пола хуина, што во денешни услови било трагедија. И така со една шибер врата функционираше тоа ВЦ. Тоа беше прилично смешно, пошто секое одење во хуина или ВЦ имаше прилично смешен исход.
Идејата за отварање на младински центар кој ќе се грижи за сексуално и репродуктивно здравје на млади луѓе беше на младите луѓе од Хера. Идеја која у тоа време беше малце вонвременска, за некој прерано, за некој прекасно. Се оствари една убава соработка со вработени од Здравствен дом Скопје. Морам да ги споменам доктор Снежана Панговска, гинеколог, и доктор Иван Двојаков, педијатар, кој со цела душа се заложија за овој проект и проектот тргна. Здравствен дом даде простор, тој амбуланта водно, даде луѓе кои беа стручни и кои заедно со млади луѓе од Хера направија тимови. Тоа беше еден талас наплив од енергија и работа. Се одеше по училишта, се одеше на сите настани, се одеше по домови за збринување на деца, се работеше со родители, се работеше со педагози. Така да имавме една широка акција, одеднаш го покривме градот. Во центарот имавме нон-стоп посетители кои доаѓаат нешто да прашаат. И нашиот центар затоа се вика «Сакам да знам». Младинските центри «Сакам да знам» се моето прво работно искуство, професионално, и се посебно значени не само за ромската заедница, се значени и за сите млади во нашата држава, заради тоа што таму тие добиваат образование кое што не може да го стекнат во формалното образование, тоа е знаење за сексуално и репродуктивно здравје во нашата држава. И мислам дека отварањето на младинскиот центар во Шуто Ризари беше револуционерно поставување на овие прашања во ромската заедница и значеше многу за образование и за информирање на младите роми за овие прашања. Тоа беше огромно искуство за мене, заради тоа што, како што кажав, беше табу тема и требаше да прекршиме одредени верувања дека тој центар во суштина ќе работи во интерес на заедницата и ќе ја зајакнува заедницата, а некако што се очекуваше дека ќе ги учиме на некои погрешни работи. Ама нема да го заборавам денот кога низ вратата на младинскиот центар влегува две деца беа тогаш, сега веќе се возрастни мажи со семејства, а тоа се Јешил и Хаки, кои што навистина ми помогна да младинскиот центар стане ресурсен центар во заедницата во Шуто Ризари. Случка која ме мотивира во мојата работа е случка на една девојка студентка која дојде кај нас да направи HIV тест, кога се уште терапијата беше на почеток во нашата држава и беше полна со стравови за тоа што не знаеше ако тестот биде позитивен, како ќе се одвива понатаму нејзиниот живот. Бидејќи имаше доволно време за да дојде лаборант за да се направи тестот, од неколку 2-3 сати разговаравме за тоа како би изгледал животот во случај да е тестот позитивен. Тестот испадна негативен, девојката беше многу среќна и задоволна, и што е убаво, после тоа прати еден емотивен мејл до нашата организација во која ги опиша своите чувства и колку и помогнал мојот разговор со неа да ги преброди своите стравови. Морам да бидам искрен дека не беше само иницијативно влегувањето во Хера, односно бев поканат од пријателе, но тоа беше едно од најголемите благодети кои ми се случија во животот. Затоа што Хера понуди многу нешто кое не само на професионален план, туку и на приватен план, ми се одрази лично во животот. Во тој момент актуелно беше формирањето на инфолинијата намената за МСМ популација, која беше во зачетоци. Она што посебно ме изненади во Хера, тоа беше колегиалниот однос, рамноправноста во организацијата. Меѓутоа, Хера ми даде и такако подтек и подстрек за да продолжам понатака. И со самото тоа дојде до формирање на Сдруженијето ЕГАЛ, која подоцна прерасна како сестринска организација и која продолжи да работи еве и ден денес. Она што несебично се пренесе од Сдруженијето Хера во новото Сдруженије ЕГАЛ во тоа време, допринеса за успешна понатамошна работа на ЕГАЛ во превенција на хипсиде и сексуално преносливи болести, како и сексуално здравје кај МСМ популација. Првото теренско тестирање и едукација на нашиот сервис беше на 20 февруар 2007 година во делот Скопје. Во тоа време
беше сосема ново за нас, исто беше ново за корисниците. Како тогаш, така и денес, самите услуги што ги возможува сервисот се бесплатни, доверливи. Според мене мислам дека најбитно е тоа што времето на тестирање и местото на тестирање го одбираат самите корисници на услугите. Из годините наназад сме се среќавале со најразлични ситуации и случаи кои што не можам да ги заборавам. Меѓутоа, оно што ми остана во сеќавање беше пред неколку години, кога отидовме да тестираме во едно градче во југоисточниот дел на Македонија. Влезе клиент кој што јас на прв поглед увидов дека се работи за трансродово лице. На моето воведување во сервисот и тоа што представува дека е доверлив и дека не ни е потребен идентитетот на лицето, меѓутоа ми е значајно да знам дали да му се обраќам со заменската форма тој или таа, лицето кажа и се изјасни дека сака да му се обраќам со таа. Потоа ни солзи, почна да ми раскажува дека тоа е за прв пат кога некој му се обратил со можност да го изрази својот личен идентитет, токму затоа тоа е мотивот да и понатаму одам на терен, ги правам и изведувам советувањата во мобилната клиника, затоа што имам можност да на луѓето ми ја покажам поинаквата перспектива, дека ние сме тука за нив, нивните потреби, земајќи ги во предвид и нивните различности. Се сеќавам убаво како да беше денеска моментот кога Хера станува полноправна членка на IPPF, тоа беше Истанбул, 2009 година, регионалното собрание на IPPF. Каде што бевме известени дека практично го добиваме полноправното членство. Среќата беше, да, доста неизмерно голема, имајќи предвид дека 5 години претходно работевме на исполнување на сите оние 52 стандарди кои што организацијата мораше да ги исполни за да може да стане полноправна членка, така да самиот процес на пристапување беше доста инклузивен и доста долг. Членството во IPPF беше навистина еден голем мотив кој што ја поттик на организацијата уште повеќе да ги застапува правата на граѓаните кои што се однесува на сексуално и репродуктивно здравје. Членството дополнително донесе една стабилна и развојна компонента, сигурна компонента во организацијата. IPPF дополнително не зајакна во нашите вештини, нашето знаење и го донесе оној професионален капацитет кој што денеска организацијата го има. Како одговор на немањето сексуално образование и место каде младите можат да добијат сеуфатна информација за нивното сексуално репродуктивно здравје и права, во 2011 година јас, Ани, Веле и Данијел, како дел од тогашната Хера Млади, младинската група на Хера, ја создадовме Секси Мало, емисијата која длабоко пенетрира во нашите табуа. Името не беше случајно одбрано. Предходно постоеше списание кое младинската група на Хера го издаваше со истото име и обработуваше слични теми, па ние само ја продолживме традицијата, користејќи еден нов медиум, односно интернет радиото, Радио МОВ. Од тоа време имаше многу интересни случувања, многу интересни дешавки, не би можела да одредам некоја посебно. Меѓутоа, она што најмногу мене ми останато во сеќавање е како ги снимавме првите емисии. Беше многу смешно, беа емисии проследени со многу смеа и дури некоја се случуваше една реченица да снимаме по половина час. Смеење, дружење, многу убави моменти, многу интересни гости, мислам она што некако најмногу ми останато во сеќавање од Секси Мало од наше време. Хера Млади во секоја емисија пробуваат да зборуваат за различни теми за млади, почнувајќи од жени во трансмузика, па до соопадно сексуално образование или некој студентски и средношколски движења, буквално секоја тема за секого. За сите нас од Хера Млади тоа е едно катче каде што можеме креативно да се изразиме и сите наши идеи да бидат видени и слушнати од многу луѓе без разлика дали е тоа емисија или е The Festival и буквално ја пуштаме креативноста на најако секогаш. Најпрво ја изготвивме политиката за сексуалност или за сопопреченост од 2011, за да потоа се фатиме за практична работа. Беа организирани повеќе активности, како на пример воспоставување на соработка и организирање на обуки со професионалниот кадар во дневните центри за лицата со попреченост. Исто така беа организирани обуки и за родители на лица со попреченост за начинот како да ја спроведуваат сексуалната едукација и зошто воопшто е таа потребна. Понатаму беше формирана национална платформа
за сексуални и репродуктивни права на лицата со попреченост. Оно што е важно тука да се напомене дека таа платформа беше составена од организации водени од лица со попреченост, кои што всушност ја препознаа потребата за делување на ова поле, се со цел да ја ставиме, да ги ставиме сексуалните и репродуктивните права повисока на агендата на извршните и законодавните институции во државата. Мајка бараше помош и поддршка за како да го научи својот син да мастурбира, меѓутоа тоа да го прави во приватен простор, а не во јавен. Значи тоа беше несоодветното однесување. При самата едукација, родител, мајка која што истото тоа го имаше поминато со својот син и покажуваше, ја учеше и даваше насоки како и што се би можела да искористи во таа едукација. Нешто што посебно остави впечаток и го имам и како слика и како емоции, значи самата таа ситуација, солзите во очите додека се разговараше на таа тема, на таа тема и реално потребата за разговор на темата, така да тоа уште еднаш ми потврди и ми даде храброст и на знање дека дефинитивно како организација треба и мора да продолжиме да работиме на оваа област. Румските здравствени медијатори се исто така новина која што се обидовме преку Хера, како и многу други новини кои што сме ги повеле во нашата држава, да направиме програма која што ќе успе да го приближи здравствениот систем до ромското население, затоа што видовме дека не само што има дискриминација и стигма, туку мислам дека и културата на ромското население не беше прифатена од здравствените работници. Воведовме ромски здравствен медијатор како профил кој што си имаше акредитирана програма, верификација на програма, со 4 месеци, ако не се лажам, беше курс. И со тоа тие во здравствените домови станаа линкот помеѓу ромското население и патронажните сестри, посебно и матичните лекари, матичните гинеколози. Во партнерство со град Скопје 2013-2014 година, во рамки на еден од младинските центри, а потоа истата услуга се префрли во вториот, се отвори советувалиштето за превенција од употреба на дроги. Многу е поедноставно и подобро да се работи на превенција, и токму затоа услугите кои што се нудат во овој центар се во партнерство освен со градот Скопје и со професионалци, со родители, меѓутоа и со училишта. Да се започне да се работи со младите уште пред да почнат да експериментираат и да употребуваат дроги. Мобилната гинеколошка амбуланта е дел од проектот на Хера за сексуално и репродуктивно здравје. Опфаќаме, т.е. пружаме медицинска поддршка на социјално ранливи категории на жени и во поново време и руралните средини, т.е. жени кои немаат пристап до гинеколог, што поради економски причини, што поради одалеченост на самите места. Иначе обработуваме околу 50-60%, па и повеќе може, населени места во Македонија. Би ги спомнал Гостивар, Охрид, Струга, Прилеп, Битола, Куманово, Делчево, Берово, ја мислам дека сите ги кажав. Обработуваме ПАП тестови, обработуваме хламидија и имаме ехо, абдоменално и вагинално. При што се взимаат ПАП тестови, резултатите се од лабораторија после 10 до 14 дена. И во однос на резултатите се дава и адекватна терапија. Во Хера од секогаш биле вклучени група на млади волонтери, кои што биле ангажирани на различни активности во организацијата. Всушност, јас така започнав во Хера, додека бев во средно училиште, бев вклучен како младински волонтер во активности за врсничка едукација. Во Хера почнаат да се спроведуваат најразлични активности од страна на младите волонтери, не само врсничка едукација, туку се праве и кампањи, се праве најразлични промотивни настани, конференции. Па така некако природно дојде формирањето на посебна младинска група во Хера, која што ја нарековме Хера Млади. Младинската програма во Хера беше целосно планиран и дизајниран од страна на младите волонтери. Всушност, таа самостојна работа на младите волонтери во Хера представуваше и мотивација за други млади луѓе се повеќе да се вклучат во организацијата и Хера Млади постојано да расти, да се вклучуваат повеќе волонтери. Имало многу интересни случаи во Хера.
прво од работите што ми тикнува, имаше една емисија која што се снимаше на една од националните телевизии кај нас, некада пред 1 декември, требаше, мислам дека Милена беше гостин во емисијата и требаше да се промовира новата кампања на Хира и дел од сценариото беше дека некој од волонтерите требаше да се појави во емисијата во костим на кондом, така да јас бив кондом. Да се биде врснички едукатор не значи да се отиде на едукација и само да се зборува. Да се биде врснички едукатор значи да се кажуваат точни и проверени информации, да се прилагодува на групата и нормално и најважно да се направи safe space и за едукаторите и за учесниците, за да можат да се споделат ставови и да се постават прашања без страф некој потоа да биде осудуван или исмејуван. Секоја едукација има своји убави моменти, но мислам дека е најнаградувачко тоа кога после едукација некои од учесниците ќе пристапат за да прашаат за да бидат врснички едукатори или да волонтираат, што понатаму ја покажува важноста на оваа работа, дека информациите се потребни, а дека пристапот навистина успева. Во 2013 година не постоеше во државата специализиран сервис кој што ќе нуди сеопфатна и постојана поддршка на жртвите на семејно насилство и ќе нуди подлабока психотерапевска поддршка за да можат целосно да се реинтегрираат и рехабилитираат после претрпеното насилство. Од друга страна, не секој пат жртвите ја напуштаат насилната средина и се во комуникација со сторителот. Може да се во комуникација и при заедничко родителство со децата кои што ги имаат. Меѓутоа, сторителите го повторуваат насилството и во секоја друга следна врска, брак, партнерство. Токму затоа ни беше важно да работиме да имаме сервис кој што ќе работи со сите кои што се засегнати од насилството и се роди идејата за отворањето на првиот семеен центар. Не сме свесни дека сме биле значајна подршка за некого во целиот тој процес, кој што може би нема подршка од семејството или може би пријателите не разбираат што значи да се живее во една насилна врска. И се изненадуваме кога после некое време од како завршил третманот и поддршката, знаат да ни се јават, да ни се заблагодарат и да ни кажат колку многу им значило тоа што постојано сме им давали информации, сме ги разбирале и не се чувствувале осамени низ целиот тој процес кој што понекогаш знае да трае и многу долго. Во 2009 година Хера во соработка со советувалиштето за ХИВ при клиниката за инфективни болести помогна да се основа за прв пат во Македонија една група за поддршка, но и за активизам на луѓето кои што живеат со ХИВ. Тешко е да се замисли, но во тоа време на клиниката се лекуваа не повеќе од 40-50 пациенти. Во наредните 3 до 4 години оваа група, која што се нарече Заедно посилни, се градеше практично како самостојна организација и пред се организација која што е водена од самата заедница на лица што живеат со ХИВ. Во тој период беа постигнати првите успеси и резултати, особено на планот на застапувањето, што се одрази во значителното зголемување на буџетот за обезбедување антиретровирусни лекови и во стабилизирањето на целиот тој процес на обезбедување на терапијата за ХИВ во Македонија. Нешто што исклучително и денес ме импресионира и ме мотивира во работата е оној еден двоен пристап во начинот на кој што се остваруваат промените. Од една страна, делување во соработка со институциите, негување на соработка, покренување иницијативи, помагање на институциите, значи еден однос на кооперативност, а од друга страна, задржување на собствената позиција како актер на граѓанското општество, кој што не така ретко е ставен во позиција да треба да изрази остра критика, да изрази протест, особено кога различни структури на МУК ги злоупотребуваат јавните функции или едноставно не го испорачуваат она кое што ние како граѓани или како засегнати заедници го очекуваме. Значи, ЛГБТ луѓето секој пат биле составен дел од Хера. Мислам дека гледаа во нашите сервиси, во услугите кои што ги дававме, гледаа еден безбеден простор. Дискриминацијата кон овие лица беше се присатна, стана неподносливо. Тоа го знаевме од нашите сервиси, веќе долго време, така што во тој тежок момент, кога Законот за заштита од дискриминација интенционално ја исклучи сексуалната ориентација и родовиот идентитет како основа за дискриминација, ние решивме на некаков начин да направиме компромис и да видиме како може да се работи со таа државна администрација.
Хера заедно со останатите ЛГБТ организации се застапуваше за формирање на првата интерпартиска ЛГБТ група во собранието. Оваа група предонесе кон поголема афирмација и видливост на правата на ЛГБТ и луѓето во земјата. Хера се застапуваше за воведување на сексуалната ориентација и родовиот идентитет како заштитени карактеристики во Законот за спречување и заштита од дискриминација. Оваа борба значеше борба за признавање на идентитетот на ЛГБТ и луѓето како подеднакво вреден за заштита. Интерно за Хера, мислам дека најголемиот успех беше што се создадоа работни услови во кои што луѓето можеа да бидат тоа што се, да го живеат својот идентитет. И јас бев пресреќен и привилегиран што можев да работам со неколку лесбијски активистки во тој период во Хера, кој што и такако придонесоа кон развивање на оваа програма во вистински правец. Иницијативата на Жени од Чудо Ризари се формираше тогаш во 2012 година поради долгогодишниот проблем на немањето на матичен гинеколог во нашата општина. И ние, неколку жени, меѓу кои и јас, се одлучивме да формираме една иницијатива каде што понатаму ќе бараме од институциите да излезат во пресред на самата општина, каде што живеат повеќе од 8000 жени во репродуктивен период. А од пред две години работиме и во застапување за еднакви можности при вработување за жените ромки. Особено сум горда на тоа што сме препознатливи кај институциите и што можеме да придонесеме за некоја добра промена за нашата заедница. Идејата за социјално предприемништво само се надоврза како еден од моделите што ги нуди новото време за работна интеграција на оние кои што немаат баш подеднаква стартна позиција во животот заради многу причини, секако не по своја вина. Тие така наречени маргинализирани или ранливи групи на граѓани, кои што јас не сакам така да ги нарекувам, се всушност луѓето со кои што ние работиме и за кои што ние работиме за подобрување на нивната состојба. Така, за да тие ги уживаат своите сексуални и репродуктивни права, мислиме дека е потребно да стекнат и некоја своја економска независност, да ја подобрат својата економска состојба. Така, идејата прво светна за жртвите на семено насилство, па со нив првенствено го отворивме социјалното предпријатие Нега Плус и нив ги обучувавме за негователки за грижа и нега во домот. Кога јас ја наследив програмата за социјално предприемништво, овој модел го применивме и на ромките како една од најмаргинализираните групи во нашата земја. Покрај работниот ангажман кој што се покажа дека има позитивно влијание на целокупниот живот на негователките од Нега Плюс, позитивен импакт имаат и пријателството и поддршката која што меѓу себе си ја даваат жените, која што директно влијае на нивниот личен раст и развој. Свесни за потребата од развиен екосистем и добра инфраструктура за развој на социјалното предприемништво во нашата земја, ние во голема мера работиме на застапување на локално и на национално ниво за развој на политики кои што ќе го подобрат развојот на социјалните предпријатија. Кога зборуваме за ХИВ, денес сум особено горда на тоа што сите основни услуги за превенција, ХИВ тестирање, поддршка поврзана со ХИВ, кои што беа финансирани повеќе од 15 години од меѓународната заедница, денес се целосно финансирани од страна на државата. И благодарение на ова, сите групи кои што се на маргините, надвор од здравствениот систем или се ранливи на ХИВ, практично може секојдневно да ги добијат бесплатно и доверливо услугите за ХИВ, кои што на крајот на денот им го штитат правото на здравје. Исто сум многу горда особено на формирањето на Заедно Посилни, и кои што практично се залагаат се лидери и за третман, меѓутоа и за заштита на правата на луѓето со ХИВ. Кога ќе се спомне безбеден и легален абортус, прво нешто што ми текнува е на страста и мотивацијата која што ја имаме да ги одбраниме правата на жените кои што беа унозадени со предложениот закон. А исто така ми текнува многу и на жените кои што беа доведени во животно загрозувачка ситуација, да навистина се чувствуваат безпомошно во остварување на нивните права. Со прашањето за абортус можеби се запознавме токму со IPPF, каде што на голем број на нивни собири, семинари, средби практично се дискутираше ова прашање, бидејќи за нив беше тоа најстратешко, најважно прашање, поради тоа што ние го имавме сватено правото на абортус како одредена вредност која што
е здобиена во 70-те години. Никој не очекуваше дека во 2008 година ќе почнат првите обиди за делегитимирање на правото на абортус. Бидејќи во тоа време ние веќе имавме доста доволно капацитети, се наметнавме некако помеѓу организациите како некој кој што може достојно како лидер да го застапува и да го брани ова право. Знам дека во 2009 година бевме иницијатори на првата декларација за абортусот како репродуктивно право на жената, која беше подпишана од 42 организации, а потоа и во 2013 година бевме оние кои што беа практично лидери на тие протести кои што се случуваа на улиците, кои што највеќе се вклучи во она застапување и лобирање за промена на законската регулатива. Од каде се опфатно сексуално образование во ХЕА? Па јас би рекол од самиот почеток. А мислам дека тоа е и она што не обедини на никаков начин. Нудењето на информации за сексуално здравје на времето или информации за ХИВ и сексуално преносливи инфекции беше иницијалниот момент како група на луѓе се собраа да прават нешто заедно. Меѓутоа, мислам дека уште од првиот момент на оваа група на луѓе им беше јасно дека ние не сме таму да покриеме некоја мала дупка во образовниот систем, туку дека треба структурна промена. И дека само со структурна промена, односно со воведување на сексуално образование во наставните програми, официјалните наставни програми, може да се направи промена во општеството. Изработивме рамка за сеопфатно сексуално образование и во тој момент се формираше една многу вредна група на лица кои што ќе останат посветени на оваа тема. Предводена од професорот Николина Кеник, Жарко Трајановски, Бранка Младенович, Рената Дедовска, кои што и такако ќе придонесат во развојот на сеопфатното сексуално образование. Се фокусиравме на помали цели, што веројатно беше една од најдобрите работи што се случиле, што тогаш не изгледаше баш така, ама се фокусиравме на нашата интерна програма, се фокусиравме да направиме програма, модел кој што навистина ќе функционира. И на крајот и самиот покажа дека дава резултати, тоа вредностни, што и ние бевме доста изненадени за колкави беа тие резултати. Се соочивме со доста предизвици, од кријање како глувци да влеземе во споредни влезови на училишта за да стигнеме до училницата да држиме предавање, до директорки кои се дерат дека ќе гориме во пеколот, до училишта кои што ни закажале предавање по после фамозно, мистериозно дента кога треба да се одржи, не кажуваат не, нема да се одржи. Ама од друга страна па им запознавме многу мотивирани педагози, психолози, наставници кои што по секоја цена сакаат да ги донесат овие информации до своите ученици. Час на кој што прашуваме што е тоа асексуалност и едно дете: Јас знам. Што е тоа асексуалност? Ајде повели. Асексуалност е лесбејките. Добро. Зошто се асексуалност е лесбејките? Па ако сакале да имаат секс, нема да бидат лесбејки, нели? Спроведени са истражувања помеѓу наставницата, помеѓу родителите и помеѓу младите кои поминале компоненти на сопфатно сексуално образование, и сите се едногласни дека сопфатно сексуално образование е необходно. Токму оваа порака ја пренесовме до донесувачите на одлуки и за прв пат минатата година тие решија да не слушнат. Сега остануваме будни и чекаме да видиме дали ќе се го одржат ветеното. И да се сетиме на министерот во тоа време Тодоров, не знам дали беше во тоа време министер за образование или за здравство, кога рече: не ни треба сеопфатно сексуално образование, не ни треба контрацепција, може би по 2020 година. Епа еве, сега сме 2020 година и се надевам дека во 2021 година овој предмет ќе биде дел од наставните програми. Да не беше ХЕРА, мислам дека ќе беше некој друг. Не сакам да бидам лажно скромен, меѓутоа мислам дека ХЕРА треба да си признае, да ја признае својата трпеливост, својата посветеност. Да не беше ХЕРА, немаше да постојат младинските пријателски сервиси, сакам да знам.
немаше да има мобилна гинеколошка амбуланта која што ги посетува руралните средини во нашата земја, немаше да имаме право на избор за репродуктивна слобода. Да не беше Хера, ке немаше исто така и многу нови иницијативи кои што не беа продукт на Хера. Тоа е како родител кога дава живот на своето дете и детето постоја се осамостојува и продолжува да живее независно и да дава продукти од таа своја постојање. Јас сум многу горда. За мене Хера е мојата ќерка. И оно што е најзначајно, сега е мажа. На 20 години. Да не беше Хера, маргинализираните групи на луѓе ќе останаа без промотор и активист и борец за нивните права. Што се немаше да биде да не беше Хера, зборуваат овие 20 години и јас ви кажувам и стојам позади тоа, да не беше Хера, немаше да биде ХИВ развиена и позитивна приказна во држава. Херовци, нека ни е честит јубилејот.